Почитувани представници на медиумите денеска, овде ја промовиравме работата на Националниот координативен центар за сузбивање на организиран и сериозен криминал. Односно, направивме своевидна евалуација на досегашното функционирање на ова меѓуинституционално тело, составено од представници на институциите во чијашто надлежност е борбата против сериозниот и организираниот криминал. Сите досегашни искуства на ова поле јасно сугерираат дека неопходна предпоставка за ефикасната борба против организираниот и сериозен криминал е воспоставувањето на што потесна и координирана соработка помеѓу агенциите за спроведување на законот како на национално, така и на меѓународно ниво, односно отстранување на сите можни слабости во остварувањето на посакуваната соработка. Токму од оваа перспектива може јасно да се согледа важноста и улогата на Националниот координативен центар за сузбивање на организиран и сериозен криминал. Центарот е формиран со одлука на влада во 2014 година. Меѓутоа, се до септември 2017 година не беа превземени никакви активности за негова имплементација и операционализација. Со преземањето на повеќе мерки и активности согласно изготвениот акционен план во кој беа вклучени Министерството за внатрешни работи, Царинската управа на Република Македонија, Управата за финансова полиција, Управата за финансиско разузнавање, Управата за јавни приходи и јавното обвинителство, обезбедени се просторни, административни, материјално-технички услови и овој центар стана оперативен. Практично партиципираат сите посочени институции со своји представници, кои согласно властувањата имаат достапност до сопствените бази на податоци. Спроведени се основни обуки на упатените лица за зајакнување на нивните компетенции во делот на разузнавачката анализа. Со операционализација на Националниот координативен центар за сузбивање на организиран и сериозен криминал се оствари еден од приоритетите кој беше утврден во планот 369, а негова работа преку изготвување на квартални анализи на работа постојано се следи и во планот 18. Центарот има улога на мост за информации и податоци, што ги поседуваат и прибираат институциите, да бидат на побрз начин достапни за потребите на сите други инволвирани институции. Центарот отпочна и со поддршка на меѓународна размена на информации во делот на меѓународна полициска соработка, што представува еден значен сегмент во сузбивањето на организираниот и транснационалниот криминал. На крајот, дозволете ми да нагласам дека сето ова го гледам како уште еден голем и важен предизвик пред сите нас, за кој што верувам дека со системски пристап и со заедничко залагање ќе успееме да го имплементираме како целосно оперативен модел во остварување на приоритетните општествени стремежи за воспоставување на ефикасен систем за справување со криминалот според стандардите на една модерна и европска држава.